Dobar den, počitovani učenici. Ja sam Vasko Ristevski, nastavnik po predmetu od fizičko i zdravstveno obrazovanje u osnovno učilište Slavko Umbarkovski od Novaci. Današnjata nastavna jedinica je dinamički vežbi i namenete za učeniците od 9 odelenije. Цели на часот е да се запознаеме што се тоа динамички вежби, да научим и како правилно да научиме да ги изведуваме. Динамичките вежби по дефиниција представуваат способност за изведување на динамички движења со полн обем во одреден сглоб, а при тоа мускулите неизменично се скратуваат и опуштаат, односно прават контракција и дистракција. Целта на динамичките вежби е да се подготви, загрее и истегне телото за тренинг или надпревар, а истите се изведуваат пред тренинг или надпревар, односно на почетокот или крајот на часот во наставата по физичко и здравствено образование. Да започнеме со вежбите. Првата вежба е од исправен став, нозете се во поширок рачекорен став, рацете се во узрачување и изведуваме кружни движења на телото од лево кон десно, при што настојуваме нозете да бидат исправени и рацете исто така. Оваа вежба ја повторуваме 5 пати во едната и 5 пати во другата страна. Следната вежба е челни кругови. Телото е во исправен став, нозете се во спетен став, рацете се во одручување. Вежбата ја изведуваме со подигнување на прсти и челни кругови со рацете од оздола кон горе. Вежбата ја изведуваме со 5 повторувања во едната и во другата страна. Преминуваме на следната вежба од исправен став до длабок предклон. Нозете се поставени во поширок рачекорен став. Правиме предрачување пред телото, помеѓу нозете и заклон со кон горе кога се наоѓаме во исправен став. Вежбата ја повторуваме 10 пати. Следната вежба од групата на динамички вежби е вежба за јакнење на стомачната мускулатура. Се изведува од став легнати на грб, нозете се свиени во сглобот на колената, рацете се поставени покрај телото. Вршиме подигнување на телото, поточно на рацете, на рамениот појас и главата, до аголо 45 степени. При подигнувањето се задржуваме неколку секунди, а потоа се враќаме во почетната положба. Вежбата ја повторуваме од 8 до 10 пати. Следната вежба е исто така наменета за јакнење на стомачната мускулатура, се изведува на шведски сандак на кој што седиме, со рацете позади грбот го фаќаме шведскиот сандак и ги подигнуваме нозете пред телото, при што внимаваме нозете да се спојени и исправени во колената. Вежбата ја повторуваме 10 пати. Следната вежба од групата на динамички вежби е качување на шведски сандак. Застанати сме од страната на шведскиот сандак, при што се качуваме околу 10 повторувања. На шведски сандак исто така можеме да изведуваме и вежби за јакнење на рацете, рамениот појас, односно склекови, при што застанати сме на крајот на шведскиот сандак и изведуваме спуштање и подигнување на рацете. Оваа вежба ја повторуваме 10 до 15 пати. Последна вежба е отклон во страна со примена на реквизит, односно на дрвена палка. Оваа вежба ја изведуваме од исправен став, нозете се во широк рачекорен став, рацете во зручување, при што ја држиме палката со исправени раце и изведуваме отклон во едната и во другата страна. Вежбата ја повторуваме 10 пати, односно 5 во една и 5 во другата страна. Следна вежба со палка за рамениот појас и истегнување во едно на градната мускулатура е од исправен став, рацете се во заручување, палката е со исправени раце ја држиме позади телото, при што се подигнуваме на прсти. Во исто време ја подигнуваме и палката колку што можеме повеќе. Вежбата ја повторуваме од 10 до 15 пати. Следна вежба е трчање во место со промена на брзината на трчање. Од исправен став почнуваме со трчање во место, со што постепено ја зголемуваме брзината на трчањето, а потоа можеме да ги вклучиме и рацете во предручување, се со цел да ги допреме со колената. Оваа вежба ја повторуваме 10 пати.
Друга вежба за од групата на динамички вежби се скокови во страна од спетен став. Значи се наоѓаме во исправен став, нозете се во спетен став, рацете се поставени на колковите, при што изведуваме скокови во едната и во другата страна, односно во лево и во десно со спаени нозе. Ова вежба ја повторуваме 10 пати. Од истата почетна положба изведуваме скокови напред и назад, при што вежбата ја повторуваме 10 пати. На почетокот на часот често пати можеме да користиме и јаже како реквизит со кој што можеме да изведуваме различни видови на скокови. Значи најобичниот скок со јаже е од спетен став, при што изведуваме континуирано скокови преку јажето. Ви благодарам за вниманието, се надевам часот дека ви беше интересен. Се гледаме следниот час. Довидување.